Животот во руралните средини ќе се подобрува со државни пари наменети за капитални инвестиции. Владата вчера одлучи да се поддржат 206 капитални проекти за кои општините аплицирале минатата година. Вице-премиерот Ангјушев вели дека се свесни за разликата во квалитетот на животот во урбаните средини наспроти во руралните. И што сведоци сме дека нашата држава полека се претвара во разлика на квалитетот на живеење на граѓаните во градските средини, во руралните средини. Со тоа се стимулира само повеќе да луѓето од руралните средини преминуваат во градовите и најголем број од средствата во минатото биле потрошени практично за развој на градските средини. Со самото тоа сме направиле еден дебаланс во квалитетот на живот на населението. Министерот за земјоделство Лјупчо Николовски вели дека забрзано ќе се работи за општините да можат порано да ги реализираат проектите. Следствено на зголеменет интерес на апликациите за ИПАРТ програмата или пак реализацијата на програмата за директна поддршка во земјоделството, програмата за рурален развој со своите специфики бара и време и посветеност и подготвеност на сите институции за соодветно реализирање на мерките. За таа цел во 2018 година беше распишан повик на кој што пристигнати се до овој период над 206 соодветни и апликации од страна на општините за кои што владата донесе одлука да бидат финансирани. Програмата за финансиска поддршка на руралниот развој опфаќа и проекти за обнова и развој на селата, како и проекти за зачувување и унапредување на традиционалните вредности во руралните подрачја. Пристигнати се проекти кои што во вредност имаат од 2,5 милиарди денари или 38 милиони евра. Дел од општините побаруваа средства за да поврзат населени места, односно меѓу помало населено место, односно помала рурална општина, поврзување со рурална средина, исто така изградба на мостови помеѓу овие рурални места, изградба на паркови, плоштади, реконструкција или изградба на нови пазари. Исто така има општини кои барат изработка на урбанистички планови. Агенцијата најави дека ќе почне со издавање решенија со кои општините ќе можат да започнат постапка на јавна набавка, период што може да трае до 6 месеци, а по комплетирањето со целата документација треба да се подпишуваат договорите за финансиска поддршка и на тој начин општините ќе можат да ги реализираат.